бев прераспореден и се појавив на работното место во полициското одделение во Рачиново, откако мене ми го дадоа решението, незаконито ова второ решение ме прераспореди на тоа работно место, денот кога се појавив таму ми беше укажано дека овде не може да бидам задолжен со потребни списи, иако е одговорност на полицискиот службеник да ги има тие задолжено, бидејќи без потребните списи не може да ги употребува властувањата и да презема мерки согласно, да речеме во случајот Законот за безбедност на патниот сообраќај. Ви образложи причина? Причина тоа што не укажаа конкретно кој ја издал таа наредба, колегите веќе затекнати таму, истите укажаа дека подолг период од кога веќе се распределени таму, не им се издаваат, односно не може истите да задужат, не смеат, односно немаат ни можност каде да задужат потребни списи за превзимање на мерки, со тоа што истите и укажаа дека се чувствуваат дискриминирани, дека се чувствуваат нееднакви и понижени. Можеме да објасниме ситуацијата во една реченица. Што ако возам ја 200 на саат во Рачиново без возачка дозвола? Вие полиција поставените, вашите колеги? Во тој случај јас кога би бил поставен на тој пункт и кога јас би работел во тој дел, јас не би можел да постапам согласно законот, бидејќи би бил спречен да ви изречам вас мерка, согласно тој вторен прекршок што вие го кажавте како пример, со тоа што би било во таа ситуација потребно да јас повикувам други полициски службеници од други надлежни полициски станици да дојдат на лице место, бидејќи сум различен, би бил различен и сум различен сега од останатите полициски службеници и тие би требало да дојдат да ја преземат таа неопходна мерка, нели? Али временски колку би било потребно да дојдат, тоа ќе зависи од нив. И дали вие ќе бидете задржани подолго од потребното работно време, мислам од потребното задржување за странката да, нели, во однос да се преземе на мерка кон тој прекршок. Во тој случај само на тој начин би можело да се преземе мерка. Меѓутоа тој е еден од потешките начини што се одзема и време и за полициски службеник и за граѓанинот кој е непотребно би бил задржуван на лице место. Тука се поставува прашањето, вие бевте само еден дан по тоа цело незаконско прераспределување на друго работно место. Помагате ли вие списи? Да. Од надлежниот администратор во делокругот на работите кој е задолжен за таа работа, истиот ми послучи дека хиерархиски нели поставено, според поставеноста, укажано е дека полициски службеници не можат да задолжуваат, така да и он не може да требува, односно да подигне нели списи како администратор за да може да ги распределува на полициските службеници, нели за да ги задолжува за да можат да работат и да превземаат мерки на терен. Со тоа што од негова страна ми е укажано дека овде не може да бидам заложен со потребните списи за работа, бидејќи не дозволуваат некои повисоки високи функционери во МВР. Не кажа. Не го кажа со име презиме, меѓутоа укажа на тоа дека е забрането да се издава, значи, списи на полициски службеници во полициското одделение. Што јас и со тоа што ми го укажа, значи на моето барање, нели, како полициски службеник да бидам комплетиран и опремен со она што е потребно за на терен, мене ми беше укажано дека се почувствував дискриминиран во моментот и, како да ви кажам, понижен, нееднаков према останатите полициски службеници. Да, иако после долгогодишно познавање во тој дел на таа област од безбедноста на патниот сообраќај, значи јас сум на некој начин казнет сега, значи на некој начин, на повеќе начини сум казнет и одземени ми се полициските овластувања. Вие одите на работа, практично не може да работите. На работа одиме практично без тие потребни списи, не можеме да ги работиме, да ги извршуваме работите како секој полициски службеник, каде што мислам го има тоа и задолжително е тоа што јас го кажувам сега да има списи потребни за преземање на мерки. Вие сте вратени на вашето работно место, но овој случај колку што јас знам како претседател во независниот синдикат нема да го ставите така, ќе постапите ли некако? Да, во овој случај, со оваа констатација моја, значи како претседател на подружница на независниот синдикат на полицијата,
Веќе ова е за мене констатација неправилност при вршење на службените работи во Министерството за внатрешни работи, каде што се прави повреда, односно се работи незаконито, им се одземаат овластувањата на полициските службеници, значи дел од овластувањата на полициските службеници и се остава простор за, односно веќе се прави нееднакво третирање на граѓаните, нееднаков третман со тоа што како да ви кажам, во овој случај привилегирани и непривилегирани имаме делови на градот Скопје. Па дури и граѓани. Па и граѓани така, да, во тој случај, меѓутоа, јас дури по однос на колегите затекнати таму од населението, од граѓаните од тоа подрачје, побаруваат да се преземаат мерки од страна на полицијата, значи да се преземаат во делот на безбедност на патниот сообраќај. Меѓутоа, за жал полициските службеници во моментот јас што ја затекнав таа состојба, и обврска ми е должност како синдикален представник да реагирам и со таа цел ќе биде известен и министерот за внатрешни работи и директорот на Бирото за јавна безбедност, со кое ќе побарам образложение и причина во зошто и од кои причини полициските службеници се попречени да преземаат мерки и службени действија во тој дел за безбедноста на патниот сообраќај. И зашто јас токму на тоа работно место сум распределен таму, каде што е забрането да се подигнуваат, односно да се потребните списи да бидат кај полициска службеник во секој момент кога ќе затреба да преземе соодветна мерка.